Судиите во Основниот суд во Штип го совладале заостанатиот прилив на предмети од 2016 година и покрај тоа што судот работел со двајца судии помалку, стои во извештајот на Судскиот совет. Судијата кривичар и портпарол на Основниот суд Штип Сашко Ѓорѓиев вели дека имаат изголемен прилив на предмети во текот на 2017 година. Бројките кажуваат дека споредбено со 2017 година имаме повеќе примени предмети. Истакнавме и претходно дека станува збор повеќе примени предмети во делот на работните односи, но со ангажираноста на судиите во Основниот суд во Штип се постигнати добри резултати, односно, како што рековме, по однос на квалитетот, така и по квантитетот, и ја оценуваме како завршена успешна година. Судиите во кривичниот оддел секоја година примаат од 550 до 600 предмети, а по однос на граѓанскиот оддел, таму има зголемување на предметите во делот на работните спорови. Бидејќи станува збор за работни спорови кои оформени против тужените Министерство за внатрешни работи, односно полиција, каде што во изминатите неколку години, а посебно 2017 година, имаше пристигнато поголем прилив на такви предмети од целото подрачје на Република Македонија. А во секој случај, за истакнување дека судиите од овој дел особено успешно ги завршија сите овие, најголем дел од овие предмети и важиме за суд со кој што имаме постигнато добри резултати. Инаку, минатата година судиите од Основниот суд во Штип не се оценувани. Согласно законските измени, оценувањето се прави на секоја втора година, па штипските судии оценките ќе ги чекаат наредната година.